започна, кога беше слушнав на телевизија дека беше се пушта ординацијата Систина, јас се јавив на телефонот и си закажав преглед. Дојдов тука, бев навистина фрапирана од приемот на персоналот, а и посебно докторот, ќе го пофалам. Операцијата беше извратна, извратна со разговори, со песни, со ора и да ви кажам, беа задоволни и персоналот, а јас бев задоволна. Имаше една сестра што потекла од тука од Штип, Вида се вика, и ми изрази желба да испеам една песна. Волна е волна, преболна. И така помина, со добри зборови ме испратија и си дојдов дома, здрава, права да речеме, со видот. Супер беше и докторката, беше цело време до мене со разговор, ми правише муабет, ми разговараше и уопште не се осекаше. Атмосферата беше толку пријатна, што мислиш дека се ногаш на разговор, не на операција. Дека си во друштво. Што на вистина персоналот е изволреден, во секое време са примамливи со добрите зборови, со... Немам зборови да кажам, немам зборови, али да не одат на друго место. Ова е местото право за сите нас.